Ај не ми тракоте многу таму. Драги гледачи, ми пишува во ваздух онде, ја мислев дека уште не смо почнале, ама мојата Xperia покажува дека имамо уште 2 минути. Таман да ви кажем, иначе ова е Sony Z1. Xperia има 21 мегапиксела камера, има 2,2 quad core, 2 гига RAM и изгледа, а ми мафта од режија дека више и треба да почнемо. Нашиот град има проблем со гробиштата. У Тетово да не умреш, да не ти се умира. Немало место, вика надлежните органи. Е, па нема место, доаѓа од свегде, ова, она. Ќе видимо на терен што има, како има, па ќе ни кажат и они што се дешава. Драги гледачи, се јавуваме во живо директно од терен, како што колегата веќе не најави. Тука сме да видиме какво е јавното мислење за одредено прашање и одредена тема. Тука имаме еден господин, поточно интрото ќе го сложиме. Здраво, господине. Hello, hello. О, опа, Немац, гастарбајтер. Не, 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 јас сум од овде. Јок Немац. Не, не, од овде ја. Домородец. У Америку, да. А, ако, Сега сум дошол зуб да правам овде у Македонија. Зашто овдека беше? Па носталгија те пука? Па да инвестира овде у зуби праење, ја зуби две овде ги правам. Ако, Фризура овде. Убо, убо. Да. Да ве запрашаме што мислите за градските гробишта во Тетово? Пошто вие гледам кај да се ќе пасувате. Shut the fuck up, не прашуј. Остај се. А, страшна работа. Ја зуб правев, срце ме стегнав, идем горе, Џган people, ми викат. Нема место, Џган people. А жив човек нема горе. Нема, нема место, ја. Улегал фоксот кај мене, ги зел чикенот, чикенот нема кај да го закопаш, а не човек. Значи, трагично е, дали имате вие закупено гробно место? У Америку имам ја. И овде сакав да закупам, ама да, Џган people. Тоа е актуелно, бидејќи знаете, денеска У Америку ги палев, буф. Е, у Америку све има. Goodbye. Чекај, чекај, господине, а да ве прашам што мислите за новата акција на Република Македонија, 50% попуст за самоубиства? Не мислим, ја ништо, ја сум дојден туе зуби да правам, ја не знам тоа. Не мислим ништо, ја тоа со влада не чепкам. Добро, господине, како што гледате, тоа беше господинот, ова, се извинувам, од Америка. Еве сега тука имаме и некој друг. Здраво, деде. Здраво. Абе, синко, бе, метинг ти има, брадава, бе. Па има. Да почишаш мало, ајде ми крстиш водиче, да кај дома, ајде. Абе, Попе, ајде. Ама не сум ја поп. Ајде, бе. А, има 50% за самоубиства. Ја мислим дека Ајде. Млада мома сабајлево од село во Тетовско најдено голтна штрафцигер, пошто ја слушнала песната „Голтнала Митра штрафцигер“. Режија, плей. Голтнала Митра штрафцигер. Како што можевте да чуете, тоа беше песната „Голтнала Митра штрафцигер“. Драги гледачи, по ова е стварно страмота како да ги учиме нашите деца со оваа музика. Како да им пуштаме таква музика? По ова е многу неедукативно. Замислете, на пример, еве да ја слушала песната од Драган Којич Кеба „Запалиќу пола града“, што беше актуелно во Блок 70, таму е таа песна хит во задно време, али тоа е тоа. Драги гледачи, временска прогноза. Време у граду сунчано и топло. Не бе, тоа беше песна од Таца Лукас. Нешто таму имаше. Пахорни од режија се начука. Иде тој по кафане. Море, време варно ми текна, само загреано ракииче. У кафанче попуст има на плескавичиња, на 50 динара непржени, 60 пржени, абе тоа е едно мерак. Инаку, еве, се враќам на време. Ми мафта од режија да се вратим на временска прогноза. Инаку време во мгла си бестојно, што ти расправам, прст пред око не се гледа. Воздухов загаден, абе, остај се пушачиве мерак, излага надвор и готово, кај едно цигари сте ги спушиле. И тоа, мислим, друго, овие од режија ми немаше друго спремено, мислим, тоа што викам, црните низ пенџер, ќе видите какво е времено, мислим. Добар ден, драги гледачи. Временска прогноза. Време во денеска е многу загрижувачко. Гледате, значи, овие магли са убитачни за нас. Зашто? Еве ја, на пример, нит пием, нит пушим. Па од магла да умрем, нема шанса. Кој е овој? Кума? Ајде бе, излагај, ајде излагај. Ти ќе ни се мешаш овде у кадри. Кој го пушти? Гаси бе тоа.